Здраво на сите, јас сум Ана Попова Манасиевска и со задоволство учествувам во иницијативата на Europe House „Остани дома“. Во оваа прилика би сакала да ви препорачам една книга што ја прочитав неодамна. Станува збор за книгата „40 правила на љубовта“ на турската авторка Елиф Шафак, која што ја прочитав во превод на македонски јазик од Мирјана Буразер Китановска. Можам да кажам дека книгата е извонредна, навистина, зборува за две паралелни приказни, едната која што се случува во современиот свет, во современиот живот, а другата приказна која што се случува во минатото и успешно преку двете приказни ја пренесува филозофијата на Руми, пренесена преку неговата поезија. Исто така морам да кажам пофални зборови и за преводот, бидејќи додека ја читав книгата, воопшто не го чувствував дека читам превод на книга од друг јазик, што е секогаш добар знак дека станува збор за добар превод. Инаку, би сакала да споменам и една интересна информација. Во 2014 година, во првото издание на конкурсот за избор на најдобар млад преведувач „Вавилон“, токму преводот од англиски на турски јазик на колешката Ајнур Касо ја освои првата награда. Токму поради тоа сакам да им порачам на младите да читаат, да преведуваат и секако да учествуваат на конкурсот за најдобар млад преведувач.